Здраво, јас сум Александар и на MUFFIN конференцијата ќе зборувам како можеме да ги користиме IBM Watson сервисите за да направиме когнитивна апликација. Исто така ќе зборуваме и за некои основни Natural Language Processing техники кои што ќе ни помогнат во преварување на големи содржини на неструктурирани податоци. Здравейте, аз съм Деница. Заповядайте на презентацията ни, за да ви запознаем с Watson и да ви представим тенденции и иновации в областта на Augmented Intelligence. Разберете как с помощта на тези сложни наглед технологии може да добавите стойност към вашите продукти. Очакваме ви през октомври.